Zdravo na site, moje ime je Petar Veličković, ja sam certificiran somalijer i WSET vinski i spirit edukator i sam del na menadžerski tim tuka vo Harbor vo Ohrid. Harbor je nov koncept koji treba tek za nekoliko dana da se otvori. Ideja je da Harbor bude nekako reevolucija na postojeći Cuba Libre restoran. Znači sve ono što je Cuba Libre do svega odlično pravio u zadnjih 20 godina, ideja je da se napravi reevolucija na to što se tiče vinske, što se tiče kulinarske, što se tiče barske ponude što Harborke nudi. Ja nema toliko da vam ulazim u detalje što se tiče kujne, zato ќе зборите со главен шеф Зоран. Здраво на сите, јас сум Зоран Богдановски, ќе бидам главен и одговорен готвач и шеф на кујната тука во Харбор ресторан во Охрид. Доаѓам од Скопје. За моето искуство можам накратко да ви кажам дека имам и домашно и малку интернационално искуство. После 9 години се враќам во Македонија, затоа што се пресретнав со еден прекрасен концерт во кој што многу верувам и сакам да искуството кое што го имам собрано од моите прошетки и искуства кои што ги имам насобрано од насекаде низ светов, да ги пренесам тука и да додаеме нешто ново во Македонија, нешто свежо и нешто што досега нашите гости, клиентели и така натаму го немаат искусено. Što se tiče vinske ponude, vinska karta će biti stvarno nešto poinako što do svega nema vo Makedonija. Znači, site biće nekih 10-11 vinarija za prvi put koje će biti ponuđeno na vinska karta. Ideja je da se izaberu najdobra vina, najdobri predstavnici i sorti i stilova vina što ove vinarije nude. Znači, ideja je ako je neka vinarija, na primjer, pravi podobra crvena vina, da se izaberu sorte koje ta vinarija najdobro pravi. Ako neka, na primjer, vinarija je podobra za pravljenje pendljivih vina ili belih vina, da se izaberu vina od tih vinarija. Znači, objektivno, bez favoriziranja bilo koje vinarije. I ideja je sve to da se predstavi na kraju krajeva na naše goste тука. Концептот на попросто некако да го објаснам ќе биде азиска фузија со така еден мал молекуларен тач или допир, како да го наречам. Нешто што до сега мислам дека Македонија го нема видено. Ќе биде, значи реков, насобрани азиски традиционални рецепти, меѓутоа преиновирани во нешто модерно, повеќе на кај западен стил. Презентацијата на храна ќе биде нешто многу поразлично, нешто што досега, како што кажав претходно, нашите македонци го немаат видено досега. Така да ќе правиме многу лесна, комфортна храна, едноставна, меѓутоа ќе употребуваме техники на готвење кои што не се употребуваат многу често тука во Македонија. Можам да набрам на прсти, дали ќе речам 4-5 готвачи кои што пробуваат да ги употребат. Идејата позади концептот е, нели, како што реков, да се додаде некоја си мал допир на молекуларна гастрономија, нешто што ќе го направи малце искуството повозбудливо. Čim krenemo, ќе imamo 13 vina koje ќе sipamo na čašu, znači ќе imate opciju da probate sve. Znači različite stilove, beli, crveni, roze vina, ќе imate opciju da pijete ubavo vino na čašu, ќе imamo što se tiče i koktelskog dela, bit će jedan deo vinskih koktela. Tako da stvarno će biti celokupna ponuda i gastronomska, i vinska, i barska, nešto što će biti totalno novo vo Makedoniji. Идејата, како што реков, е азиска фузија, меѓутоа ќе пробаме, акцентот го ставаме на локални продукти, затоа што верувам во тоа дека локалните продукти носат многу повеќе квалитет. Прво ради тоа, второ затоа што сакаме да бидеме тие кои што ќе на еден начин инвестираат во тука кај нас во држава, во Македонија, со тоа што ќе ги поддржиме, нели, локалните фармери и така натаму, значи снабдувачи на продукти. Ќе има и нешто што ќе нели, некои азиски продукти кои што ќе ги увезуваме, кои што ќе го дадат тој дополнителен допир на азиска фузија. Što se tiče hrane i vina, znači to ќе imamo a la carte meni. Gosti ќе имају опцију да
biraju jednostavno hranu od a la carte meni. Vinska karta će imati na početku 58 različitih vina od 10-12 različitih vinarija. Pored toga imamo i degustacioni menija na koje stavimo ten akcenat, znači to će biti meni jednostavno koji zajedno pravimo со шеф. Менито ќе биде многу кратко, многу читливо и многу едноставно. Нема да биде многу обилно, меѓутоа ќе биде направено веќе на начин да ги задоволи потребите на сите. Со тоа што ќе имаме негде околу 7 или 8 стартери, 7 или 8 главни јадења. Ќе има 2 јадења кои што ќе одат помеѓу стартери за прочистување на вкусот од стартерите, за да може да се премине на главното јадење. И во истиот концепт додаваме и дегустационо мени, кое што ќе содржи 7 или 8 ганга, значи 7 или 8 корса, ќе биде со фиксна цена и направено е со таков баланс да во целото тоа мени, гостинот кој што ќе го нарача тоа мени, да ги добие внесе сите нутриционистички вредности на кои што му се потребни на еден организам да ги внесе во една вечера или ручек. Значи правиме му за доволно протеин, доволно омега-3, доволно минерали, витамини и така натаму. Vino ili bilo koja ili hrana ili pijalog u restoranu neće biti samo nešto da vam kelner neće biti osoba tuka samo da vam donese hranu ili vino, nego će u principu biti osoba koja će vam napravi iskustvo u restoranu, a to je nešto što u principu nema da dobijete na smetka. I to će biti ta dodatna vrednost koju verujemo da svi te gosti koji dođu u Harbor imaju. Значи, начинот, најпросто да го објаснам, ќе биде авангард. Нешто што е така малце по-француски стил, по-западен, по-модерен. Да не го наречам сега silver spoon, затоа што тоа веќе иде на кај fine dining, ние ќе бидеме некој си, како да го објаснам, casual fine dining. Култно место каде што ќе може да седнете, да се почувствувате комотно, значи да не морате да бидете во кошула, во сако или така натаму, меѓутоа вниманието кое што ќе го добиете ќе доликува на како во fine dining ресторан. Ja i, kako se zove, Zoran, što nam je glavni šef u restoranu, smo se zapoznali pre neka 2 meseca. Ja po prvi pat sam osjetio da je ovo nešto poinako koga mi je vlasnik na restoran pokazao, koja mu je ideja za meni. I onda sam tek shvatio da je u principu ovo stvarno nešto što do svega nema tukava u Makedoniji. Ušte nešto pobitno, ljudi što su izabrani da na neki način da vode ideju vlasnika restorana nisu postavljeni tuka čisto kako neki pijuni, nego im je stvarno data doverba da naprave ono što u principu rade dobro, a to jeste da vode fokus za ugostiteljstvo, da naprave dobru hranu, dobre pijaloke i u principu da se taj ugostiteljski deo da se stvarno napravi kako treba. Znači da koga dođete u restoran da imate personal koji je pre svega spreman da vam ponudi tu hranu i piće, međutim i da vam napravi da se osjećate kao kad, na primjer, odete možda kod vašeg prijatelja kojeg niste videli dugo, da se osjećate tako koga dođete u Harbor. Целиот план на овој концепт е да прераснеме во една институција која што ќе вади многу квалитетни кувари, конобари, бармени и така натаму. Значи секој што во иднина ќе ни се придружи, ќе има можност да научи нешто што е сосема ново и ќе понатаму тоа во животот ќе може да го искористи, значи ќе биде како една инвестиција која што секој ќе ни се приклучи ќе биде како една инвестиција која што ќе се направи за себе, каде што ќе добие искуство кое што во Македонија моментално не може да се добие.